По завршувањето на конкурсот, според правилата на самиот конкурс, се формира жири комисија од пет члена кои ќе ги разгледа сите добиени творби, значи и карикатури и афоризми, и потоа со тие, значи, со тие добиени материјали, значи дела, таа комисија ќе одлучи кои награди ќе ги добијат. Значи, следуваат три награди, три награди за афоризам и три награди за карикатура. Значи, златна плакета, сребрена и бронзена. Како за карикатура, така и за афоризам. Исто така се наградуваат и дела, односно од македонски автори, кои се добиваат дипломи. Самиот конкурс, според правилата, значи, треба да достават по три дела во А4 формат, кои ќе бидат изработени во рачна изработка. Е, сега малку со современа технологија нас ни пристигнуваат и дела со дигитален принт и тие ги зимаме во самиот начин на оценување.